Završni minuti na nadprevorod во Прага на стадионот на Викторија Жишков. Пријателски надпревар, контролен надпревар меѓу репрезентациите на Саудиска Арабија и Македонија. Саудиска Арабија со гол постигнат во второто полувреме води со 2:1, а Македонија се обидува со направените измени да стигне до издрмнување, што секако нема да биде незаслужено со оглед на сето она што го видовме во овие речиси. 90 минути се игра, 90 минута. Да видиме како ќе заврши овој слободен удар за нашата репрезентација. По направените измени и повлегувањето на игра на Барди и на Елмас во 60 минута, играта на нашата репрезентација помина од, да кажем, во една резервирана тактика во малку поофанзивна игра, која за жал не броди со плод, но да видиме оваа изведна ситуација. Добро нафрлување. За жал топката помина. Останува 1:2. Она што треба да се истекне, што е важно за овој надпревар, селекторот Благоје Милевски го направи она кое го кажа на пресконференцијата пред надпреварот, односно да изјавите со новинарите кои се овде присутни, дека ќе им даде шанса на сите кои ги повика. Направи комбиниран состав во првото полувреме, жолт картон, трет жолт картон за овој надпревар, втор за Саудиска Арабија, еден за Македонија. Реков, направи неколку измени во репрезентацијата, е напад на Саудиска Арабија, се играат екстра времето, студиското полувреме. Добра одбрана на Славе Димитриевски, кој повторно покажува, без оглед што е во некоја незавидна ситуација, дека добро, солидно ја чуваше мрежата на овој направ. Иако Македонија поведе со изворениот гол на Александар Трајковски во 41-та минута, кога со полуножички, или да кажам волеј удар високо дивнат во воздухот, на маестрален начин ја затасе противничката мрежа и ја донесе Македонија во водство. Сепак во продолжението на надпреварот нашите репрезентативци не издржаа резултатски, иако она што го покажа, не може да се каже дека Саудија Арабија доминираше или беше доминантна, но победа е победа, не треба да се гледа на победата во Заби, иако сепак суштината на овој надпревар е да се проверат сите сили, да се даде шанса на оние за кои и двајцата селектори сметаат дека може да помогнат. Се игра завршните минути. Саудиска Арабија води со 2:1. Головите за Саудиска Арабија ги постигна Алабрикен Ферас во 43-та минута. Искрено кажано, по една грешка на средината на теренот и неуспешност да се изнуди фаул, да се спречи акцијата на противникот. Меѓутоа, тоа е фудбалот. Реков полувреме 1:1, гол на Алабрикен Ферас во 43-та минута. Во второто полувреме во 78-та минута Ал Хамалан Абдулаи беше стрелец на вториот гол за Саудиска Арабија, која и донесе победа на оваа репрезентација. Се на се, тоа е од стадионот на Викторија Жишков. Се играат последните секунди, последните минути. Судијата покажа екстра тајм од 3 минути, ми се чини. Во секој момент треба да биде означен крај на овој надпревар. Останува да видиме како се тоа ќе заврши. И крај, официјално крај на надпреварот. Саудиска Арабија, Македонија 2:1, полувреме 1:1. Јалче Доргутов, продукција Скоп, во стадионот на Викторија Жишков во Прага, Чешка.
Mamuja.